на 20 декември годинава по претходно добиена судска наредба и по претходно добиени оперативни сознанија од страна на полициски службеници, извршен е претрес во домот на првопријавениот во Делчево, при што затекнати се двете пријавени лица. Од извршениот претрес пронајдени и одземени се кафеави коцки, опојна дрога хашиш со вкупна тежина од околу 31 грам. Лицата се лишени од слобода и приведени во полициска станица, предадени се на судија на претходна постапка, од чија што страна изречена им е мерка на предпазливост, односно на прво пријавениот одземена му е патната исправа, додека на странскиот државјанин одземени се лични документи.